едно ми вика, бате ми вика, дай си си жили, викам ти, знаеш ли колко ракия я му пожади багажник, бе? Той знаеш ли колко държа синджи, бе? Вика, той не е синджи, той е венец. Вика, мале, венец е кой че умре човек, бе? Синджи е това ракетча се задава. Скорски бъдеш, не разбира нищо. Батка, шо да ти кажем сега? Ти голем си, види си сега. Я, шо, не знам. Добро бе, добро сега, не ти се мешам. Я ти, дечко, дай ми една 12 годишна ракия, стани ми. Шо да ти кажем сега? Ако ти дошло да разтуреш брак после 20 години идила, шо за глупост, за идиотска работа, шо да ти кажем? Е, то. Нищо, види си, размисли. Немаш шо да ти кажем, тоа е от мен, немаш. Еве ти 12 годишна. Е, тоа е, батка. Да разтуриш брак после 20 години и дила ради глупост, идиотска работа. Жена му го варала, бе. Шо да ти кажем, се пази. Не знам кой век живеат луѓе, стварно не ми е ясно. Го варала жа бича. Я не знам зашо не им е ясно на луѓе, дека на човек му треба промена, бе. Промена. И мене ме вара жената, ве, и ја знам со кого ме вара, со овој, со овој, знам, пет души имаш. Па нит су ми кажал, нити ништо. За да се зачува враг, мора да има разбирање, ве. Зашто да ја кажам? Јасна е ситуацијата, и ја ако ја кажам, само ќе ја ставам у незгодно, ве. И ќе биде глупо, и ќе има, после расправи, и кај ги нема потреба. Е, тоа, ама не разбира човек, тоа. Па така. Са ти, на шо ти личам ја тебе? Ти реков 12 годишна. Ова е 8 годишна, бе. Дај, бе, не ме заебавај сега, доаѓам овде стално у кафана. Ова ти е осмица. 12-ка дај ми. Башка, у секоја озбилна веза мора да има флуид, бе, батка. Мора да се знаат луѓето да се осекјаат. Ја, партнерот да си го осекаш. Ја тачно знам жена ми дека само со мене води љубов. Со сите други се плеска онака, без емоции. Еве, 12-ка. Она ми каже, бе. Она ми каже. Добро, бе. За ти мене стварно ме заебаваш, не? Шо ти личам ја, бе, батка? Зашто, бе, шо? Добро, бе, 100 пути ти реков да ми дадеш 12-ка. Ова не е 12-ка. Ова е 10-ка. Мене ми збори за ракија, мене, бе, мене најде бе да ме крадеш, бе, не знам, бе, ова... Ако би извешале буриѓата, бе, Бог да чува, бе, ја... И тоа, батка, ако сакаш озбилна дугачка веза, мора да се знаеш со човекот, бе, мора да се знам, ја, например, жена ми, е, жена ми ја знам од дете, уше пред да се фатим, уше, пуууу, да ево знае. А ода Девида беше која се зебавте? А ша... Некој викаа дека е невина, некој викаа дека не е невина. Поделени мислења, мислам. Така бе, батка бе, така бе. Зашо да правиме проблем? Што од прва да ми ставиш од нас? Што да дим? Мајсторе, ај пробава. Шо? Пробава, ајде проба. Ова е топло, бе. Топло е топло. Пробе, пробе. Ова има вкус на мочка, бе. Е, па мочка, бе. Ај сега ти по ова, кажи ми колко години имам ја. Буля си. Капетаец!